jučer, dragi moji, Makedonijum во 20 часот, како и секогаш, точно на време. Ви вели добро вечер, добро ве најдовме во вашите домови, покрај малите екрани, ако гледате Македонијум. Ние вечерва сакаме да ве поканиме на еден разговор кој, верувам, сите ке ги заинтересира, барем онолку колку што мене како автор вечерва ми беше провокација. Доволно за да поканам еден господин, со кој многу одамна се договараме, меѓутоа вечерва се сличи моментот да разговараме на една тема за која мислам дека ќе знае што да каже. Ако ништо друго, темата на овој господин стана и стил на живење веќе години наназад, откако го знаеме од политичките води, а го знаеме уште од 90-тите, 92-та, сушност од првите придвижувања на некаква македонска енергија на ова парче земја. Ќе разговараме за ВМРО како феномен. Јас го нарекувам феноменот ВМРО, зашто ВМРО според многумина треба да се посматра и да се анализира може би малку и од една друга дистанца. Од една дистанца на според еве нашите критериуми вечерва овде, некакво прво македонско организирање и соединување во име на висока цел. Па, иако било одамна, не е лошо да се подсетиме, може би, на некакви постулати, врз основа на кои и се случила таква иницијација, може би, издружување на македонска енергија. Може би е време да се подсетиме зашто точно е дојдено времето, според многумина исто така, за такво сплотување. А од тоа ВМРО до многу партии со предзнак ВМРО, кои денеска функционираат на македонската политичка сцена. ВМРО како континуитет на тоа или како нешто сосема друго. За многу такви теми вечерва ќе проговориме со господинот Страшо Ангеловски. Добро вечер, добро дојдовте во Македонијум. Добро вечер, добро ве најдов. И ете, јас би рекол, ќе проговориме за македонските работи. Да, со це македонски. Кога велите, ќе проговориме за ВМРО, јас пак ќе речем, ќе проговориме за ТМРО, затоа што тоа е почетокот на македонската. Така, во право сте. Затоа што во првите моменти организацијата била организација која ги зафаќа и Македонија и Одринско. И токму затоа не е случајно земено името на ТМРО. Потоа се преименува како што се преименува, но во секој случај се едно. Во случајов не се битни буквите, битно е дека е тоа не само првата организирана пројава на национална организација во Македонија, туку и на Балканот. Ние сме сведоци дека такво нешто балканските држави дури не доживеали ниту до денешен ден. Единствена Македонија, единствен македонскиот народ воспостави една таква своја организација. Иако велат дека македонскиот народ доцнел во своето ослободување, доцнел во своето освестување, не е точно. Значи, ситуацијата е сосема поинаква. Дека ние, македонците, сме првите кои пројавуваме таков организиран облик на национално свесност, кој почнува се залага за создавање на национална држава на македонскиот народ. За жал, она што понатаму се случува во македонското движење, во македонската организација, може би го невозможува тоа што било замислено на почетокот и нели она што конечно го живееме и денес еве е може би тоа како што милуваат некои да речат проклетство кое е вгнездено во нас македонците, проклетство на некои делби и поделби, проклетство на некои недоразбирања, проклетство на некои ситни души кои едноставно а тоа ни се случувало низ годините, децениите и векот наназад. Ситни души кои за пари, за овоземни богатства, за многу малку задоволства во животот, биле подготвени да го растурат она што како форма на здружување и обединување во националното македонско ткиво постоело. За поделбите и за предавството сепак малку подоцна во некаков трет дел од емисијава. Прво за иницијалната каписла што се вели или иницијалниот момент според вас кој може да придонесе, а придонел според историјата, за
точно тоа организирање што е потребно во одреден момент на одредено тло. Значи, како креативна енергија, како интелектуална енергија, како капацитет на луѓе кои сепак ги надминале своите суети во име на една повисока цел. Македонија како национална суштина, знаете? Крајот на 19-тиот век во суштина е време на ете така на национална ренесанса условно речено во повеќе региони, во повеќе простори на Европа, не се случува. Така, сосема нормално после она отоманска долгото отоманско владеење да речеме на Балканите се случува таа национална ренесанса или тоа национално будење. И е вред дека доаѓа до обединување на условно речено интелектуалното ткиво на повеќемина македонци кои се заложиле себе си во една таква организација која требало да го доведе националното ослободување на македонскиот народ. Тоа се луѓе кои во суштина биле, можеме и мораме да речеме дека биле малку пред своето време, биле луѓе кои визионери малку повеќе. Знаете што, до ден денес и пред тоа и после нас, луѓе без визија дефинитивно не ќе можат и не ќе смеат да се занимаваат со политика. На луѓе без визија треба да им биде забрането со декрет да се занимаваат прво со политика, а посебно со национална дејност и со она што значи национално движење во интерес на еден народ, во интерес на негово освестување, во интерес на негово будење, во интерес на она што значи создавање држава, ако сакате, како крајна цел на таквото национално освестување. Значи, зборуваме за луѓе кои визионерски точно знаеле дека доаѓа после ете само 15-20 години од првото воспоставување на ТМРО, подоцнешното ВМРО, дека дефинитивно Отоманското царство се распаѓа, Отоманската империја на вистина се распаѓа и почнува создавањето на националните држави. Сега, друг е проблемот што во тој момент, во 13-тата, кога останатите држави на Балканот, добивајќи, условно речено, царска поддршка, успеале да создадат своји држави, ние македонците успеваме тоа да го сториме малку подоцна. И може би е тука исклучително добро да се проговори за она што се случуваше во Балканските војни, она што како делба на македонската територија, распарченост на македонското национално ткиво во 13-тата се доврши со Бухарешкиот договор и со она што значеше дефинитивно расчеречување на македонското ткиво, кое до ден денес за жал не следи и на кое не можеме да му се спротивставиме се уште, а зашто јас лично барем и мојата политичка партија се залага, зашто впрочем сте сведоци и од самото име кое во моментот ја водам. Така. Името се е ТМРО ВЕП, односно Татковинска македонска организација за радикална обнова за Варда регија Пирин и Преспа, тоа ќе рече за сите четири делови на Македонија, оној во моментов колку толку слободниот и оние другите кои се се уште окупирани од соседните држави. Вака се, многу бевте брзи, ама ова на крајот значи радикалното. Како рековте, радикална? Значи зборуваме за радикална обнова на Македонија. Радикална обнова на Македонија. Значи вашата партија има во својот наслов и радикална обнова на Македонија и ВЕП. Значи Вардар, Егеј, Пирин и Преспа. Аха, и две П. Тоа ќе рече дека повеќемина во државава кои ја следеле политиката вака или онака, знаат дека јас бев председател на маа конзервативна партија. Тоа беше првата политичка партија во Република Македонија. Така, затоа реков и во најавата. Ако вие сте еден од оние луѓе што ги следеле бурните политички случувања во наше во современије, ми се чини, за да ги прокоментираме еве вака и во живо, да. Со некои од главните протагонисти. Вие, навистина, во тоа време, во тоа никаква прва македонска пролет, што се нарекуваше МАК, имавте некаква функција или... Знам дека бевте еден од првите луѓе што јас ги видов таму. Да, значи, на почетокот го формиравме МАК во 90-та, така како замисла за создавање, значи, она што 1893-та, 5, 6 или 7 луѓе во Солун го осознале и ја почувствувале потребата од организираност за да дојде, нели, до на национално будење тогаш на крајот на 19-тиот век. Ние пак во 90-тата од 20-тиот век, значи, некаде на крајот на 20-тиот век, истото го почувствувавме. Една група
прекрасни и може би најголеми интелектуалци во оваа држава, се собра меѓу јас бев еден од помладите.